Подобро ќе беше. Мислам дека бев јасен, малце и комплицирано. Подобро ќе беше Филип што тоа да го кажеше за затворени врати, за да има сегашната екипа која ги води преговорите повеќе информации. Но види, мешаните пораки не доаѓаат само од дома. Мешаните пораки доаѓаат и од меѓународната заедница. Не имавме ден во ист ден каде Марта Кос вели да се спроведе тоа што е договорено, а Урсула фон дер Лејен вели ќе работиме да најдеме подобро решение. Ама тоа е добро за нас или лошо? Не е добро за нас. Добро. За нас е добро да знаеме кој е правецот и која е стратегијата и да знаеме во кој правец ќе се движиме. И многу е подобро за нас Европската унија да има еден унисон став. Да каже: можеме да работиме на одложено дејство или не можеме да работиме на одложено дејство, работете дома на прифаќање на сегашните услови. Да, таа изјава Кос денеска ја повтори прашање на колегата Јован Ѓурѓовски, мислам на прашање на канал 5 практично рече дека ни повеќе ни помалку тоа е тоа што може. Тоа исто што го повторуваат два-три. Да, меѓутоа во исто време Европратенигот известува што од Македонија вели дека треба дека не смее да има уцени, дека треба да се разговара. Таквите мешани пораки ќе го замрзнат конфликтот. Кога ви имате две страни која секоја ја гледа само својата оптика, може да ни се случи да бидеме долготрајно во на некакви паралелни траки како со преспанскиот договор. Секој понеделник да биде, се сеќавам на еден период, и во секој понеделник беше да не е запирка да е заграда, да не беше заграда да беше тире, да не беше вардарска да беше северна, да беше северна да не беше вардарска. И така секој понеделник неколку години поред бевме заглавени во де факто во некаков статус кво. Може и тоа да се повтори. Во тоа може да помогне и целосниот распад на политичкиот систем во Бугарија. Може да се случи единствениот реален соговорник по ова прашање да остане Радев, кој е најутар тврд по тоа прашање во Бугарија. Па на Борисов изјавата слушнавме, рече, не можам веќе да се занимавам со оваа распадната земја, кој беше точен превод од така нешто. Види, како што Данела Арсовска не сака веќе да се кандидира за градоначелник на Краскопје. Лесно е да се откажеш од функција кога никој не сака да ти ја даде. Така што не сум сигурен дека е таа изјава автохтона или дека е изнудена од тоа што ниедна политичка партија не сака да прави коалиција со ГРБ. Кога Бојко Борисов би бил премиер. Добро, премиерот денеска кажа дека нашите црвени линии во однос на ова дека се поставени, дека ни милиметар беше прилично тврд во изјавата дека нема да се повлече. Е сега како што уште треба да се случи или колку би се зајакнала нашата државна позиција доколку опозицијата целосно и отворено застане врз предлогот да речеме со одложено дејство уставни измени, каква некаква позиција? Опозицијата направи тогаш на кога беше во власт, направише кардинална грешка, бидејќи тоа тие не се договореа со тогашната опозиција, односно сегашната власт. И сега тие па ретерираа, сега па ги подржуваат тие ставови кои порано ги имаше ВМРО ДПМНЕ кога беше во опозиција. ВМРО ДПМНЕ кога беше во опозиција ги имаше истите ставови што ги има денеска. Тогаш па обратно ги имаше СДСМ заедно со други. И сега како да се преврти таа политика во СДСМ, предпоставувам дека тие мора да бидат да го креват и рейтингот кај нивите политички притпадници да не кажам. Тешко се да само да го крене рейтингот во следниот. Барам се обидува, барам да ако не може да се крева, барам тука да бидат во заедништво на едната политика, бидејќи тие сфатиле дека погрешно ја имат направено политика и во делот на новодорешната политика. Но дали и како треба да се справи, јас мислам, не знам сега, или треба да го држиме овој став до крај, или треба да се откажеме од тоа што било во минатото договорно со Бугарија. Тоа со Бугарија, ако се откажем па од почеток да ги почнеме преговорите, да отвориме пандорината кутија, значи. Па да ја отвориме на крај на краишта, ако не можеме до крај да го тераме ова. Знам, ама знаеш дека отворањето на преговарачката рамка повторно, што е единствен начин. Јас мислам дека нема да биде положот од ова што е сега. Единствен начин е тоа да се направат уставни измени со одложено дејство. Со сегашната преговарачка рамка тоа е невозможно. Па да. Затоа што преговарачката рамка вели дека услов за втората IGC е да се завршени уставните измени. Вие ако направите уставен закон со одложена измена, уставот е постаро додека не настапи на условот во уставниот закон. Така што формалната обврска нема да биде исполнета по преговарачката рамка, имаме и формален проблем со ЕУ. Не се. Како федерализацијата, ја затоа ја го кажам да се идеме од чекор назад. Ме разбираш? И да почнеме од Македонија може во секој даден момент да ја врати преговарачката рамка и да побара нови преговори. Меѓутоа треба да имаме предвид дека отварањето повторно на преговарачката рамка ја отвара истата и за нови барања од Бугарија.
Значи, таа се отвара за сите. Па претпоставувам дека ние били ова го отфрламе. Да знаете, преговарачката рамка. Ова е од позициите на Бугарија и позициите на Македонија, поблиску до позициите на Македонија. Преговарачката рамка беше губиток за Бугарија. Тие не го признаваа македонскиот јазик, се сведува на една унилатерална изјава која е всушност футнота за лузери. Значи официјалниот став на Европската унија е тој, и има една земја која става унилатерална изјава. Сето тоа ќе се отвори повторно ако отвориме преговарачката рамка. Па што? Ако еднаш ти е прифатил, ти прифатат и за втор пат, нели? Ако е така. Прво, второто, јас се согласувам со било кој механизам, само мислам дека немаме време за губење, за отпочување на преговорите. Мислам дека имаме оптика до март, после влагаме во предизбори во Македонија, шанса нема. После локалните избори, мислам дека уште потешко затоа што ќе влеземе во последните години и пол од мандатот пред парламентарни избори. До тогаш имаме шанси да ги пристигнеме и престигнеме. А со кого Албанија да преговараме? Не, нема со моментално кого. Нема со кого да преговараме. Види, Европската унија не мисли дека ние треба да преговараме. Сите официјални представници, сите, со исклучок на Урсула фон дер Лејен во полуофицијална средба, официјалниот став на сите, на целата меѓународна заедница е: вие сте ја примиле фактурата, сте ја подпишале фактурата, платете ја фактурата. Можеме да разговараме за тоа како да биде политичко самоубиство за Бугарија понатака да ве блокира. Може да го направиме толку скапо сегашното, да потоа биде политичко самоубиство за Бугарија да продолжи да не блокира и да го билатерализира процесот. Но според мене тоа е максимумот што можеме да го добиеме. Колку е важно за Европската, сега малце сакам да го свртам на наративот. Колку е важно за Европската унија и Македонија да ги почне преговорите? Како не? Што, значи Европската унија веќе на тоа гледа како безбедносно прашање. Во ред, значи многу е важно. Зашто тогаш они не се запрашаат сека дали заради 3.500 бугари целиот процес ќе се закочи? Зашто не се поработи малце со Бугарија? Кога ние на наша топка теренот кажуваме дека ова ни задира во идентитетот, дека имаме проблеми, премногу стапки сме направили. Ако е толку важно, ако е толку, кажам наративот што е на владата. Ако е толку важно и за Европа, зашто и тие не направат? Видовме дека има начин. За Европа да направи нешто треба наративот да биде блиску до вистината. Не е точно дека ни задере во идентитетот да ги ставиме бугарите, хрватите и црногорците, тие 3.500 луѓе. Зборувам за стапките што сме ги направили со преспанскиот договор. Па тие не можеме да ги вратиме назад. Каква врска има тие со сегашната промена на уставот? Ние ако не го смениме уставот да не ги вратиме назад. Нова држава, тие трауми кај луѓето, свесни сте дека се уште траат. Зашто Европска... Во ред, ама ме прашуваш зошто Европската унија не ги притисне бугарите? Точно, да. Бидејќи ние ако не го смениме уставот, нема да го вратиме името назад. Ние од стапките што сме ги направили, сме ги направили. Не, сакам да кажам, ако е толку важно политичко, ако е безбедносно прашање Македонија да ги почне преговорите, а се работи за 3.500 бугарски граѓани во Македонија, нели, зашто едноставно не се байпасира тој проблем на некој начин? Не те разбирам. Еве, ќе пробам уште еднаш, може? Не те разбирам затоа што... Велите дека ирационално Македонија да не ги почне преговорите, затоа што треба само да внесеме 3.500 бугари во уставот, кога по 3.500 луѓе месечно, како што кажете, земале бугарски пасош. Со тоа, велите дека многу е мал чекорот што треба да го направиме според вас, за да ги почне преговорите. Така е. Го вртам сега обратно. Како што е за нас важно, така е важно и за Европската унија ние да бидеме дел и да ги почнеме преговорите заради тоа што е безбедно се прашан. Зошто тие кога гледа дека имаме ние проблем тука со тоа, не зборувам дали оправдан или неоправдан. Има проблем со тоа. Зашто тие не го байпасираат овој проблем? Ама како? Не те разбирам. И па да го пратат на кафе, како се банално да звучи. Он кажува дека треба да ги стегне двете страни и да се договорат конечно. Пак. Во преговарачката... Мислам дека сум јасен, се извинувам ако не сум јасен. Не. Во, значи, да ти споредам како јас мислам за уставните измени. Замисли се дека си платил скапо летување. Добро. Неколку илјади евра. Добро. Хотел, all inclusive и така. Доаѓаш, ти барат уште 2 евра за паркинг. И каш, ја преку глава ми е, си одам, нека пропадне летувањето и се, за тие 2 евра. Така е, така гледа меѓународната заедница на овој проблем нашето уставо. Да, ама за тие 2 евра ќе ви ја офарбаме колата со розови цветчиња. Е, сега. Во моментот преговарачката рамка номинира експлицитно дека за да се закаже втората IGC, потребно е да се завршат уставните измени, дека помеѓу едното и другото нема други услови. Нема можност за вето, нема можност за прекинување на тој процес. Во моментот кога Македонија ќе ги заврши уставните измени, автоматски се закажува втората IGC. Да, тоа е. Добро, како Европската унија да го смени тоа? Добро, зашто како може тоа да се смени со Бугарија? Добро, ако е толку едноставно, зашто да речеме многу луѓе, па порано и луѓето практично и човекот што го потпиша преспанскиот договор, зборувам за Никола Димитров, не е баш благонаклонен кон ова. Не, јас, окей. Ако е толку лесно и толку добро, ако е 2 евра паркинг. Не, велиш дека
Ако е толку важно на Европската Унија, да, зошто не ги смени условите? Како да ги смени условите на преговарачка рамка која ние сме... Не кажам да го бајпасира проблем. Како да го бајпасира? Па кога ќе се гласа, да е закажат тоа, представник... да, ама нема гласање. Не постои. Да е закажа втората IGC без да го исполниме тој услов. Тоа е единственото? Не, пример да ги притиснат, не знам, со одложено дејство да прифатат. Да дадат некакви гаранции, пресудите од Страсбур да ги имплементират. Има многу начини. Уставни промени со одложено дејство не го менуваат уставот. Еве, овие другите два начина. Уставни измени со одложено дејство не го менуваат уставот. Го менуваат тогаш кога ќе настапи дејството. Не го менуваат сега. Добро, фризите молам, уклучи се. Мислам дека се некои работи се појасни. Не, само нешто да расчистиме дека ниту еднот од члениците на Европска Унија не гарантира дека Бугарија нема да ме блокира војнина. Така е. Тие барам јавно кажаат дека ние не гарантираме дека ќе ве блокира. А да ве прашам нешто, возите кола? Да, возам. Па како влагате во кола без гаранции дека нема се учукате некада? Не постои процес со такви гаранции. Значи, правите споредба што нема... Добро, сега сваќам ствари зашто возите мотор без кацега, неколку пати сум ме видел, така да не рисикувате. Се прашувам кој е овој мајнсет, сега ми е јасно. Сакам да кажам, и за било кој е сценарио, да предпоставиме дека Бугарија повторно ќе прави проблеми. За нас е подобро да ги имаме почнато преговорите и така да ги дочекаме тие проблеми. Јас секогаш сум имал еден став, дека ние можда треба да преговараме уште еднаш, само во делот кај ќе имаме гаранција од Европска Унија дека нема да ме не блокираат. Биди, нема да не блокират, не заради неисполнување на условите за влез во Европска Унија. Туку само во делот на прашањето со... Се појави една таква идеја. Само ова. Ние да внесеме во уставниот закон кој би го менувал уставот, да внесеме еден член кој ќе вели дека доколку Бугарија продолжи да не блокира на некои критериуми кои се надвор од копенхашките критериуми, промените во уставот автоматски стануваат ништавни. Со тоа е правно проблематично. Инаку е добра. Инаку тоа е подобра идеја од одложено дејство. Првото, бидејќи ја префела топката кај Бугарија. Ние го менуваме уставот веднаш, но имаме вградено во уставниот закон член кој вели: ако Бугарија продолжи да не блокира на нешто што е надвор од копенхашките критериуми, значи не на, значи нешто што е билатерално, значи ние сами интерни гаранции се даваме, не чекаме гаранција од надвор, сами се даваме гаранција дека кој да биде на власт ќе може да се повлече. Не, автоматски се, нема гласање. Знаеш што може да се случи ова? Пример, ако не е автоматски да се укине, да, првото, ама треба да видим дали е уставно тоа прво. Ама второто, замисли да гласаме ние да го промениме уставот и да го ставиме и да имаме потреба пак да го гласаме за да го секако ќе имаме потреба тоа, ќе треба да гласат албанците сега дали ќе гласат тие според тоа што го кажуваш ти дека 92% се ако стои во уставниот закон е автоматски. Јас мислам дека треба да донесе резолуција од страна на Европска Унија да се загарантира тоа, ние да донесеме резолуција внатре во собранието дека се одврзуваме, се врзуваме со тоа дека ако не блокира и да правиме уставните измени со тоа условно, односно ако не блокира во тоа ние да го смениме. Знам, ама еве, окей, да претпоставиме дека ние овие се варијанти, други варијанти нема. Еве да претпоставиме дека ние ќе го префрлиме. Не, мислам, јас мислам дека возможно е Бугарија повторно да се обиде да го билатерализира проблемот. И мислам дека за тоа сценарио е подобро да ги имаме отворено преговорите. Дека така ќе бидеме посилни. И за нареден проблем со Бугарија. Но, еве да претпоставиме дека ние ќе го одложиме. Ќе одложиме менувањето на преамбулата на уставот на крај на тој процес. Да речеме дека ќе го врземе со ратификација во Бугарија на нашето членство во ЕУ. Тоа е конечната. А тоа не ја спречува Бугарија да го билатерализира проблемот меѓувреме. Да, ти еден од чекорите ќе го одложиш за накрај. Што правиме со историската комисија? Што правиме со Гоце Делчев? Што правиме со Цар Сам? Тоа историската комисија е обврзувачки. Не. Во вториот протокол пишува се охрабрува историската комисија до тогаш и тогаш да најде решение. Што се повикува, не? Што ако тие не се согласуваат, па го известуваат владата или собранието на Бугарија тие да не блокираат за одредното прашање, пример за Гоце Делчев. Ние ако продолжиме вака, Холандија ќе не блокира за рулов вло. Ние проблемот имаме сега за со Бугаријата, ме разбираш, да го решиме. Се согласувам, само знаеш како, ние можеме да измислиме секаков механизам, меѓутоа во еден процес во кој такви гаранции не постојат, невозможни се да се направат, што и да измислиме, ние нема да можеме да добиеме каква е таа гаранција на нотар да не потпише Европска Унија дека ние
дека никој нема да не блокира понатака за ништо. Не постои тоа. Само во делот со Бугарија во смисла на мислиш во билатерализација, во смисла на па тоа треба Бугарија да се обврзе културата и така натаму. Да спомнавме неколку решение креативни да речам сега. Или може па двете држави да ги тера да донесат резолуција во собранието и тоа можно е, двете држави да се обврзуваат за да не се блокираат во тој дел. Не знам, е потпишавме договор за добро соседство со Бугарија во кој експлицитно стои дека нема да не блокираат на патот кон неју. Еве не блокираат. Мислам, знаеш, не знам. Значи прво го прекршија договорот. Добро, воред не е тоа толку важно, најважно е дека големата слика е дека сме блокирани по 200-ти пат. Е сега спомнавте неколку решенија, ќе ги кажам еве креативни, комбинации можеби од повеќе чекори. Е сега колку локалните избори следната година ќе го смали маневарскиот простор на владата да работи на вакви алтернативи. Јас мислам дека крајен рок на владата да направи чекор по тоа прашање март. Крајот на март 2025. После тоа веќе ќе почнат да се реализираат проектите до војунгарскиот кредит во општините, веќе ќе влезе Македонија во предизборна оптика, веќе ќе се разгорат внатрепартиските борби во партиите кои ќе биде кандидат, кои ќе оди со кого во коалиција, како ќе се настапува и така натаму. И тогаш меѓународната агенда фрлетеа низ прозорец, затоа што никој нема да сака да ризикува некакво некакво прашање кое може да им го оштети рейтингот, особено ВМРО-ДПМН, толку близко до локалните избори, кога тие се де факто лакмус за тоа како и оди на владата во првите две години од мандат. Јасно, поради тоа прашам дали е можно да се чека да поминат локалните избори, па потоа да се оди некакво решение, ама веќе кажавте дека тогаш се приближуваат парламентарните избори. Па видете, теоретски е можно. Теоретски е возможно после локалните избори во првиот некаков кус период владата да направи некаков фичер кој тоа да биде доволно близко после локалните избори, кои несомнено сегашната влада ќе ги добие. Бидејќи дома нема кој да ги загрози. Зборувам дека и Влен ќе побине добро и ВМРО-ДПМН ќе побине добро на изборите. Теоретски е возможно, но тоа треба да се направи многу брзо. Бидејќи веќе после тоа прво дискрепанцата помеѓу Албанија, Црна Гора и Македонија ќе се зголемува. Тие ќе имаат почнато поглавија, ќе имаат отворено, ние нема да можеме толку лесно да ги стигнеме. Апетитот на Европската унија за ново проширување ќе се намали затоа што веќе ќе имаат две успешни приказни, ќе се намали тој притисок, а дома политичката агенда ќе се комплицира. Може нешто да се подсмири во Бугарија до тогаш. Иако не изгледа така, единствената крупна политичка промена која во Бугарија може да се случи е Радев да направи своја партија, што за нас е лоша вест. Абсолютно. Така што не сум многу оптимист, ако не се заврши сега брзо, дека ќе се заврши после локалните. Добро. А тоа што не очекува до пред нова година, ноември, крај на ноември е Уставниот суд и одлуката околу законот за употреба на јазикот на јазиците на заедниците. И сега колку овој проблем, можам да го кажам политички, и одлуката на судот каква и да биде, може дополнително да ја компликува ситуацијата во земјата. Ние не знаеме што ќе биде одлука на Уставниот суд. Хипотетички кажуваме, но тоа што се во медиумите, односно и председателот на Уставниот суд, што изјави дека проблематично се употреба на јазикот кај бакнотите, кај полицијата и кај пожарникарите, и третото во судството. Така што и Албин Курти имаше изјава во овој дел, дека и тој многу добро го образложи истото, дека пошто Дуи цело време не лажеше дека има донесено закон за употреба. Тоа се одредби кои сега не се применуваат. Реално има донесено закон за употреба на сите јазици во државата, значи еден закон е за сите јазици, така што и истиот и Албин Курти кажува дека не постои закон за употреба на албанскиот јазик, а исто така овие одредби што ги одржува овој закон, а особено се предмет во Уставниот суд и да се укинуваат, тие никогаш не биле примените во нашата држава. Така што и да се укинуваат, значи не биле во функција, така што јас мислам во еднина може да се го договориме во некој, но јас мислам, лично мислам дека употребата на албанскиот јазик пример кај банкнотите, сега ти кажам како албанец мислам. Да. И кај банкнотите и кај полицијата што ти пишува, тоа може да се најде начин, но употребата на јазикот во судството тоа ќе биде многу тешко. Јас не верувам дека некогаш тоа може да се применува, бидејќи тоа се треба да се
судската постапка треба на албански, па судијата треба да не знае на македонски, пример, не знае на албански, па треба да се преведе симултански превод, па треба сите документи да се преведат, па значи е многу комплицирано и јас мислам дека не постои држава во светот тоа што може да го прави тоа, особено во судството. Барем јас не верувам како правник. Сите држави во светот имаат обврска да ви обезбедат одбрана на својот мајчин јазик. Си извинувам. Вие сега ако отидете во Шведска, и ден денеска тоа постои. Ама употреба на јазик во смисла пресуди, документи, превод на документи, целата постапка на не, тоа, на ќе се падне на товар на одбраната. Ќе се падне на товар на одбраната преводот. Единствено што сведочењата и водењето на постапката мора да има преведувач. Знаеш колку траат една постапка? Да. 4, 5, 6 години. Ако се преведува, 23, 5 години и човекот ќе умре додека да ја чекае пресудата. Знам, ама види... Што ако се работи за постапки во врска со кривични дела? Тој ќе го лежи цел живот у затвор, седејќи за да се докаже дали бил во право или не бил во право. Окей, okay, меѓутоа, го... вас ако ве фатат во кривично дело во моментот, да речеме, во Шведска. Или во Германија, не е важно. И вие кој се правите пред суд... Имаш преведувач. Така е. Ништо повеќе, ништо помалку не треба за албанците во Македонија, кои не можат доволно, не зборуваат доволно македонски за да го следат... Ама тоа е загарантирано и ден денеска, тоа е основна категорија. Па го има ли? Секогаш го имало. Тоа е основна категорија. Значи, албанец во Берово, кој треба да се појави пред судија за прекршоци, за брзо возење, сега во моментот има преведувач. Има право на преведувач, да. Тоа од секогаш бил во уставот. Не, во смисла на употреба на јазик... Не сум видел никаде во практично применето. Доктор на науки е, предпоставам, знае. За ова ти кажам, пошто уставна категорија, во судски постапки, да имаш, да може некој да те на мајчин јазик да се обратуваш. Не е само кај нас, не е во страна, и тоа е кај нас. Но употреба на албанскиот јазик во постапките... А мислиш, во процесните дејства? Да, во процесните дејства, тоа мислам дека многу тешко ќе се изгледа. Господин Арсовски, кажавте дека во овој момент на ДУИ му треба нов наратив. Е сега, дали некој од анализите што се прават и што ги читаме е дека ствари знаат дека нема никаква опасност за употребата на и на албанскиот јазик преку одлуката на уставниот каков е да биде, туку сега се прави, еве ќе кажам, притисок еден поголем за следното барање да биде Бадинтер е во Уставен суд и тоа да биде дел од новиот наратив. Како ви се чини ова логично или не? Ми се чини логично дека ДУИ ќе направи се за да покаже дека да се обиде да покаже дека новата опозиција, новата позиција, но, Влем, ги уназадила албанските права од моментот кога ДУИ си заминал. И тоа е нормална политичка борба, не знам зашто би им се лутеле за тоа. Да, сметам дека тоа ќе биде вовед во барање Бадентер. Тоа веќе села и го најави од нивната коалиција. Но јас мислам дека ако се остварат прогнозите на премиерот дека посериозно ќе се занимаваат со криминалот и корупцијата во редовите на ДУИ, дека ДУИ ќе бидат доста зафатени во следниот период за да се бават со тоа. Во основа, јас мислам дека не им е добра позицијата на ДУИ. Нивните наративи околу нелегитимноста на Влен пропадна. Наративите дека веднаш ќе пропадне државата, ете пропадна. Влен е функционира, знаете како подобро или полошо, функционира како некаков заеднички организам, ќе видиме дали тоа ќе оди кон конфузија или кон коалиција на локалните избори, веќе се создава сериозен дуопол во албанскиот електорат. Значи не е ДУИ веќе единствениот стожер на албанските ставови и потреби и тоа за ДУИ не е добра позиција. ДУИ до сега најдобро поминувал кога албанската опозиција била целосно растурена. Така, дали ако случајно во некој хипотетичко сценарио имаме Бадинтери во уставот, дали тоа ќе биде крај на државата како што ја знаем? Велам дека тоа е многу сериозно кога веќе етнички се гласи во невисокиот суд практично што треба да го брани уставот на државата. Па за да има Бадентер во уставот треба да се промени уставот. За да се промени уставот треба 2/3, така ти ги немат и мислам дека Влен тоа не го побара моментално.
И јас мислам дека демократијата ќе навледе, ќе владе сегош кај нас, нема да биде сегош тенденциозно да се ме укинуваат некои правата на другите етнички заедници кои не се македонци. Сакам да се да наврзам нешто со Педжа, што кажа преска, извини што се обратам вака. Слободно. Сегош во кампусот, односно на луѓето кои гласале за опозиционени политички партии против ДУИ, сегуваш се цело време, 22 години, ќе се разцепат денеска, ќе се разцепат утре, не зборува Ахмети со овој, не зборува овој со другиот со... Цело време и стана влад 22 години. Исто тоа го прави ДУИ. Цело време чекат, не зборува Билка сами, не зборува овој, утре дете се поздравуваат. А не, пак се скараме, ама таа формално време. Другиот па не зборува таравари со овој, значи, ме разбираш, очигледно и влијан го има. Го игра истата улога како ДУИ го правеше 22 години, како ги лажат. ДУИ дека, односно припадни на ДУИ дека ќе се скарат, а тие во владата, слушај, од владата тешко дека заминуваат политичка партија. Едва и тие дојде во власт сега па да си заминуваат, јас не верувам. Јас мислам дека влен, иако имаше проблеми во почетокот, спамтиме гафовите што ги правеше Африн Гаш и така, во последно време па воопшто не правеше, како што многу добро сега па го менаджира собранието, добро се поставува, значи и председател на собрание кој во последните времења често пати се сретнува со странски дипломати, односно председатели на собрание во други држави, кој што тоа не го правеше во време на Талет Џафери. Така што ова што вие го поставувате како прашање, јас мислам дека тоа веќе е абсорбиран во 2001 година и веќе уставот е сменет. Само во иднина сега можна некогаш, но кога ние ќе немаме проблеми внатре во државата, да се надгласаме како етникуми, јас мислам дека тоа ќе нема ни потреба. Дај Боже, некогаш да стигнеме на тој еволуцијско ниво, ќе биде подобро си за нас. Па ние барем да се надевеме и затоа ние, јас имам вакви ставови, секогаш демократски и иновативно. Ви благодарам и на двајцата за учеството вечерашната емисија. Петра, посебно тебе ти Арцовски, посебно вас ви благодарам, бидејќи полуболен дојдовте на емисија, ни спочитувавте како секогаш, ви благодарам. Фала. Да, почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.